Čitovani gledači, ovo je ribolovna reportaža i od ribolovne trevi Crn Dream 2. Ribolovne trevi Crn Dream 2 go ofaćati će nijeta na rekata Crn Dream od branata na akumulacije ta glabočica nizvodno do blivotna akumulacije ta špilje, odnosno 500 metri nizvodno od mostov koji se navodja severno od hidrocentrala ta glabočica. U isti od pripadjati rekite Jablanička reka od izvorite do blivotu rekata Crn Dream i Modrička reka od izvorite do blivotu rekata Crn Dream. Spored ovo, odnosno sprema najnovite ribolovne osnove, siti ovi ribolovci lovatvo ribolovni otrivik Crn Dream 2 i tuka važa dozvolite od koncesionera na ribolovni otrivik Crn Dream 2. Na 100 metri podova, odnosno 500 metri od mosta nizvodno, započnula rekreativna ta zona akumulacije špilje. Tamo važa dozvolite od koncesionera na Debarskoto jezero. Za podobro razgraničivanje na ribolovnite riviri i rekreativnite zoni i za poznavanje na rekreativnite ribolovci su granicite, koncesioneri te treba da izvršat obeležuvanje na granicite so postavljanje na metalni tabli so natpis. Se nadam da to i će gostorat koncesionerite za da ne bude dovedeni vo zabuna ribolovcite. Spored ovaka i trice Češmi dosta poznata i posetena ribolovna destinacija, baža dozvolite od koncesionerot na Debarsko jezero. Минатата година имаше доста поплаки од риболовци дека кој како ќе стигнел напаќе од дневни дозволи. Голем број на бојничари одат во риболов на бојник и на дел од Радика, односно од вливот на Гарска река во Радика од местото наречено Бошко. Час кој може да биде разлижен особено овде, односно дали работи централата, колку турбини работат и од нивото на Дебарското езеро. Да почнеме со риболовниот конец. Непишено правило е дека секогаш е подобар потенкиот конец од подебелија. Претежно бојничарите ловат на конци со дебелина од 0,10 до 0,16 мм, со подвези потенки со еден број од 0,8 до 0,14 мм. Претежно рибарите шо ловат бојник на трева на две јадици употребуваат по дебели конци за да не ги се плетка система. Но има снимено емисии на Crn Dream кога бојничарите го ловат бојникот и на конец со дебелина од 0,18 и 0,20 мм. Претежно во зимски услови и има добри резултати. До 8,08 фаќеш прилпи се? Да. А јадиче? 9, као овнер. Најлепче обичај или не? Француско.
и на снимани лов на бојник со определеници со дебелина 0,04 мм, на рибарите тогаш нема успех. Бојата на конецот игра улога на големи разлики за успешен риболов, не забележа во досегашните снимања. Имаше мајстори на разни бои кои доста успешно го ловеа бојникот. Може би зависи од бојата на водата и бојата на конецот, но не е многу драстична разликата и не е толку битна за добар и успешен риболов. Во однос на пливките, односно тапите, имам снимано рибарич со многу видови пливки со разни облици. Најбитно е носивост на пливката да ја погодиме спрема моменталната вода, односно брзината и длабочината, за да можеме да ја водиме мамката како сакаме. Па потоа идат можеби некои други финеси, обликот, односно како ја сече водата, пливката, на сето тоа добрите мајстори го регулираа со конец. Тапата треба да биде добро втретена или рибарски кажено мува да застане на неа, таа да пропадне. Секогаш едно мало оловце од плюс минус 0,03 грама игра голема улога како ќе се однесе од тапата на водата. За рибов на бојник претежно се употребуваат пливки со носивост од 1 до 5 грама, во зависност од брзината на водата и длабочината на водата. На секоја вода има свои специфики. Се сеќавам кога снимав риболов на бојник на Црн Дрим во Струга, кај Далјанот и таму струшките локални мајстори успешно го ловеа на пливки со носивост од 10 до 15 грама. Тие беа многу успешни риболовци од другите, затоа што со таа тежина на пливката, мамката може да ја водат помеѓу каналите, односно помеѓу ресите на Црн Дрим, и на секое фрлање има удар. За разлика од нив, другите рекреативни риболовци со полесни пливки не може да го постигнат тоа водење на мамката и има многу послаб улов. Лично јасна оваа локација кај што сме денеска со диск пливки се носила со 20-25 грама со штек. Имам правено големо задоволство ловејќи бојник со штек на трева. Како? Со рака кој ти учиш да го фаќиш кај. Во недостаток на кепче, пошто не носиме. Да, да, иде го овде. Пошто не носиме кепче. Обично лепче ли направи? Да, много. Обично. Како го мислиш, тоа е мајстарија. Што ја дичи? 10. Но да се вратиме на темата. Идеме на оловото. Имам снимано рибари со групирани поголеми олова, потоа со едно големо олово и со повеќе помали олова. За ова препорачувам секој да се лови со своје искуство за распоред на оловата, но имам снимано емисија каде риболовецот лови со повеќе олова и распоредот на олова не се групирани, туку оловата самата вода ќе ги распореди. Само го присуствуваше првото олово, а другите самата вода ги распоредуваше на конецот и потоа тие олова ги затегаше. Вака распоредените оловца допринесува сосема на друг начин, односно по природен начин да се однесува пливката, разлика од тоа кога се групирани оловата. Но се надам дека во некој наредна сезона рибарска висина, кога ќе зборуваме за риболовни техники и риболовен прибор, ова ќе го презентираме на самата вода. Кој си знае си фаќа века? Ме познава. Крабар, а? Кога сме кај јадиците, најупотребува на јадици се жичени јадици со големина од број 8 па до број 14. Најбитна јадицата да е оштра и со прва големина во однос на големината на рибата. Може би обликот игра улога, односно серијата на јадицата,
спрема различни мамки и различни големи на мамки, но тоа не е толку драстично забележливо кога се лови бојникот. Но непишено правило е, ако промашуваш да ставиш помала јадица, а не поголема. Бојата на јадицата може би има улога, но немам забележено голема разлика при риболовот. Освен еднаш кога покојниот татко мачка ловеше на Дрим бојник со црвена 12-ка гамакацу и кога ставише бела јадица, рибата не му јадеше. Па за разлика од тој ден утре дента беше обратна ситуација. Повеќе му земаше на бела јадица од црвена, така да нема некои правила. Но сме снимали лов на бојник на Охридско језеро со чалмец, навежда на длабочина од околу 20 метри. Прош ловехме со колани јадици затоа што се удираше многу силна контра. Пред десетина години, кога ловехме клиен од чалмец на Охридското језеро, ќе се појавеше јатов бојник кој земаше пред чалмецот, удираше веднаш што ќе се исправеше тапата, односно плитката, но многу тешко го закачувавме. Последните години воопшто го нема бојникот да се појави на овие локации. Отиде? Бојникот се лови на разни мамки од леп, трева, односно алга и на многу видови ларви и на повеќе видови црви. Мима удрено бојник на ова место на Мушице кога ќе се намали водата, односно кога ќе се опре централата и бојникот со скокање се повлекува. Ми има удрено на нимфа неколку пати и имам изводено бојник и на пченка и на пченица. На пченка му удрената мачка на Дрим додека ловеше мрена, тоа го има во една емисија за риболов на Црно-Балканска мрена. Но две мамки се неприкосновени за лов на бојник, а тоа се лепи трева. Голема полемика се води на темата како се мести лепчето, односно кај да го стегнеме, дали на ушката, дали на кривината од јадицата или на самиот врв од јадицата. Местењето на лепчето може да има голема улога во однос на тоа како бојникот ја зема мамката, дали мамката е турка или се врти кога ќе го зема лепчето, односно дали се крева од дно или го зема на самото дно. На тоа можеме да го утврдиме кога ќе ловиме, ако многу промашуваме, тогаш да го смениме начинот на местење на лепчето и така ќе откриеме кој е најефикасен начин на местење на лепчето. Емил, фрли му една рака крмове? Крма една рака, фрли му ви. Дајде име тој новиот систем. Ало, тешка работа денеска. А? Тешка работа денеска. Зашо е? Еме, гледаш, никој не вади, да? Никој не вади. Преме да бараме надоле некој место. Сака да работи риба, е крај. Според мене, освен добра тапа јадица, најбитно е начинот на водење на припката и да се одреди правилна длабочина на која се храни бојникот. Мораме при возењето на припката со кочење или со слободно движење на припката да му ја сервираме мамката како што сака тој. Затоа и бојникот е најтешка риба за ловење. Некогаш сака да му ја закочиме припката, па да ја пуштиме, односно мамката да се однесе како кога ќе метеме со метла. Некогаш сака лепчето да оди позади тапата, односно без кочење. Некогаш пред тапата со стално кочење на тапата. Но сето тоа мора да се открие во тој момент на таа вода. Нема некои правила тука. Во однос на длабочината мора да се најде правата длабочина на која се храни. Во тој момент, дали ја зема мамката на дно, или пак ја зема мамката над дното, односно на колку сантиметри над дното. На тоа може да се смени на секој час, затоа мораме секојаш да ја бараме правата длабочина. Од досегашните емисии што сум ги снимал, на овој предел, еден од најдобрите мајстори за овој дел на Дрим е Божо Кумановецот, а има уште неколку добри мајстори, но не ги знам точно имињата. Thank you.
Од досегашното снимање на риболов на бојник, може капа да му се симне на лавчето и на некои други мајстори. Лавчето нон-стоп е бара рибата, менува длабочини, менува тапи, мамката. Много добре чита водата, односно нон-стоп се надигрува со бојникот. А тука е мајстор Татар, па има пак специфична контра. Тој задниот дел при ударот на рибата го турка со подлактица и само така врвот прво оди нагоре, а не по инерција надолу. Пробајте па ќе видите. Секогаш има добра и навремена контра. Но ако одиме на риболов, можеме да ги пробуваме сите овие комбинации и кога ќе погодиме добитната комбинација, слушаш бум, ја соправи центрахата. За да не се шалиме многу, бојникот е риба за мајстори, односно најупорните риболовци. Но ако одиме само на риболов, можеме да ги пробуваме сите овие комбинации. Порано се ловеше бојникот на ова место, само кога ќе пуште на централата. За разлика од тоа, сега бојникот е активен и на мирна вода, односно кога не е пуштена на централата, но за тоа во некоја наредна емисија, тогаш ќе потребуват многу мали пливки и многу поуспешни риболовот ако има ветер, односно помалку да ја носи пливката. Инаку во водите на реката Црн Дрим можеме да ги сретнеме средните видови риби. Радичка пастрнка, охридска пастрнка, виножитна пастрнка, шљунец, гомнушка или плиска, белвич или плашка, црна балканска мрена, сребрен карас, сковоз или бојник, краб, кркушка или дујак, односно мренец, морамет, пиор, амосче или чебачок, платиче, грунет, писа или платица, плен, потоа јагула, претенуска и штипок. Најмала големина под која рибите не смеат да се ловат на риболовниот ревир Црн Дрим 1 е пастрнката не смеат да се лови под 30 см, црната мрена под 15 см, писата под 20 см, скобосот под 25 см, кленот под 30 см, крапот под 40 см и јагулата под 60 см. Рибата се мери од врвот на муцката до крајот на пашната перка, кога перката е нормално отворена. Сите уловени риби под определена големина треба внимателно да се ослободат и неоштетени и во живот состојба да се вратат во водата. Периодот на забрана за ловење на определени видови риби е пасамката е забраната да се лови од 1. октомври до 31. јануари наредната година, скобостот од 15. април до 15. мај, кленот од 5. мај до 15. јуни, црната мрена од 15. мај до 30. јуни и крапот од 15. мај до 30. јуни. Ти миниме тапа, а? Да. Ти стејќи полесна или потешка? Потешка, 5 грама. 5 грама. До сега ловеше со 3, а? Со 3. Мајстер си, мајстер. Шо конче имаш, мајстер? 14. 14, не? А подвес му ставаш или директно? Но? Подвес му ставаш потенок долу или директно? Не, директно. Гледаме врзување на една пливка која е доста
успешно се покажа на овој риболовен терен. Но не правам реклами на пливки, но мислам дека ова беше, односно, една од најдобрите додека сум ги снимал емисиите на ова риболовна вода. Многу е карактеристично за ова пливка што треба, како што гледаме, да се стават неколку гумички, затоа што е нежна и при контра може да се скине телото на пливката. Значи, задолжително е да се стават неколку гумички на перцето. Што да почнеме? Гледаме дека се менуваат разни пливки, длабочини, јадици, односно, додека сме на вода, треба да пробуваме и да ја откриеме добитната комбинација, која за секој ден може да биде различита. Обначувањето на количеството на улов за рекреативен риболов се изразува преку дозволен дневен улов. Дозволено се уловат пастанка до 3 примероци, црна балканска мрена до 30 примероци, кобус до 13 примероци, клен до 10 примероци, краб 1 примерок, јагула 1 примерок и писа до 10 примероци. Максималната дозволена количина на дневен улов на риби е скупно 3 кг. Тоа значи дека доколку риболовецот уловот има разни видови на риба, скупната количина на улов по рекреативен риболовец на ден не смее да биде поголемо 3 кг. А воедно и не смее да бидат надминати максималните ограничувања за бројот на уловени единки. Во вкупната количина до 3 кг влегуваат и сите останати видови на риби кои достигнуваат помали должини. Читаме гледачи, тоа беше се за ова емисија. Бистро до наредната емисија во некоја 9-та сезона.